Еден образец кој што носиме, јас можам се сам, мене не ми треба никој, ако му дадам на друг нешто ќе згреши. И тоа не е причина затоа што ние ги добиваме нашите верувања токму од луѓето кои што највеќе не сакаат, а ги пренесуваме на оние луѓе кои што највеќе ги сакаме. Но поентата е да не глумиме жртва и да ги обвинуваме дека тие се причината за нашиот неуспех, туку да превземеме 100% одговорност дека сите ресурси кои што ги имаме во овој момент се 100% под наша надлежност, дека имаме буквално се што ни е потребно за да успееме, но едноставно поради фокусот на секојдневните обврски, гасење пожари, трчање, телефонски јавување, по скролање, по мејлови, едноставно не живееме во сегашен момент и само ги пропуштаме секој ден приликите да видиме дека уствари ние не го живееме животот, не управуваме нити со нашиот бизнис, нити со нашиот живот, туку околностите управуваат со нас.